Во студиото со вас Деспина Тодоровска. Добар ден и ви благодарам за вниманието. Последниот четврток во месецот стандардно е резервиран за пратенички прашања во собранието. Седницата е веќе во тека. Во живот собранието е вклучуваме колешката Ивана Соколовиќ Најдова. Ивана, што е во фокусот на пратеничките прашања до овој момент? Така Деспина започна седницата намената за пратенички прашања. Владиниот кабинет начело со премиерот Христијан Мицкоски денеска одговараат на прашањата и на власта и на опозицијата. До овој момент беа поставени само неколку прашања, како први на оваа седница можност ја имаат пратениците од опозицијата. Во фокусот е секако трагедијата во Кочани и прашањата доаѓаат токму во оваа насока, односно пратениците на СДСМ обвинија дека се води селективна правда, но го праша и премиерот Мицкоски зошто по повеќе од еден месец од трагедијата ниту еден од владата не поднесе оставка од морални причини. Стигнува и обвинувањата во насока на тоа дека власта му даде и втора шанса на обвинителот Коцевски, со тоа што тој се уште е начело на обвинителството и покрај она започната постапка и изјавата на Мицкоски дека додека трае истрагата ќе биде стопиран ваквиот процес. Следува и другите прашања во насока на самата истрага, велејќи дека се спасуваат функционери од власта и истрагата не е опфатена со ниту еден владин функционер. Еве дебатата спова првично прашање околу несреќата во Кочани. Немаме ниту една оставка од морални причини. Ова е поразителна за една влада после несреќа од вакви размери и со толков број на изгубени човечки животи. Но за моралот не се дискутира, тоа е лично чувство кое човек или го има или го нема. Вториот заклучок е водење на селективна истрага, која во суштина треба да ги заштити сегашните носители на високи позиции во Министерството за внатрешни работи, Државниот пазарен инспекторат и други институции од нивната одговорност. Целокупното водење на истрагата само ја потврдува тезата за контаминираност на истрагата и обид со разводнување на истата да се прикрие директната одговорност на оние кои требало да превенираат и да спречат. Ширењето на истрагата со децении наназад е само обид да се задоволи јавноста за сметка на откривањето на директните виновници за пожарот во дискотеката. Дали ќе бидат или се штитат високи владени функционери, не знам. Ќе опрашате него. Не мене. Ако тој речи дека треба да апси и приведува високи владени функционери од оваа влада, ќе се случи тоа. И тука да немате дилема, на крајот од денот, еве ќе ви дадам два примери. Еден член на владата е во притвор. Во ваше време тоа знаете што беше? Невозможна мисија. Дури не успевавте ни да се приближите во подалечниот периметар, а не па да извадите човек од седница на влада и да го ставите во притвор. По налог на обвинителството. Истите оние обвинители и истите оние судии, кои што вие ги биравте, не јас. Вашиот совет за јавни обвинители и вашиот судски совет, не јас, не ВМРО ДПМН. И треба тука работите правилно да се кажуваат. Затоа што македонската јавност треба и мора да ја знае вистината. Да, ова беше дел од одговорите на премиерот Мицкоски поставени од пратеничката група на СДСМ обвинувањата околу трагедијата во Кочани. Мицкоски по овие одговори повторно излезе на говорницата во парламентот и лично им посочи дека тие се пратениците кои што треба да бараат одговорност од Коцевски, како што вели тој е нивниот обвинител кој што самите го избра, и одговорноста за оние случувања побара лично во нивните редови за претходните трагедии кои што се случија на Македонија, загина голем број на луѓе. Последува и прашањата околу областа на културата, барање за повеќе средства за организирање на културни манифестации. Пред малку и пратеничката група на
Демократската унија за интеграција побара одговорност од владиниот кабинет зашто се уште нема никакво поместување по законот за правична застапеност по она постапка за укинување на балансирот. Во текст се и останатите пратенички прашања. Според Собраниската служба, денеска владата треба да одговори на 12 прашања поставени од пратениците и од власта и од опозицијата. Да, Ивано, остануваш да проследиш седницата за пратенички прашања, но ти утринава присуствуваш и на редовниот брифинг со спикерот Гаши. Дали последните пребирања во коалицијата вреди барем засега имаат никакво влијание во собранието? Така, ова беше една од темата на брифингот со собранискиот спикер Африм Гаши. Тој директно не сака да одговара за оние случувања во коалицијата, вели дека тој функцијата како втора човек во државата не му дозволува да дава лични коментари за оно што се случува во коалицијата вреди. Сепак вели дека за сега нема никакви промени околу составот во парламентот и оние позиции кои што ги заземаат раководни позиции за земање на членовите од парламентарната група на Алијанса за албанците со оглед на ставот на Таравари дека тој самостојно ќе ја трча трката за локалните избори. Гаши вели дека до овој момент иницијатива за одвојување на пратеничка група до парламентот не е пристигната. Го прашавме дали по ваквиот став на Таравари има информации или има комуникација практично со самата коалиција. Тој вели дека лично не остварил комуникација со Таравари и дека останува на тоа дека за него е важен ставот и се залага за обединување на политичките субјекти во насока на онаа најава на коалицијата вреди дека во текот на неделава се интензивираат подготовките за формирање на нова политичка партија. Еве ги неговите ставови по однос на превирањата во самата коалиција вреди. Сега за сега во собранието е статус кво во однос на нова распределба на пратениците, се како што било на шестите пратенички групи кои се формирале на почетокот на овој нов собраниски состав продолжува да работат. Ако имаме нови промени, ќе треба тоа официјално да го достават до службите и до мене, за да ги информирам потоа другите пратенички групи и пратеници. Како што во моментов немаме нова ситуација во однос на прераспределба на пратеници во други групи. Така, ова беше ставот на Гаши, кој практично не сакаше да одговори на уште едно клучно прашање, тоа е околу БДНТ-овото мнозинство, што би се случило доколку Таравари и неговите пратеници одлучат да излезат од владиното мнозинство. Вели дека за сега нема да одговори на таквото прашање со оглед на тоа дека нема стигнато ниту една иницијатива во оваа насока. И сосема за крај, уште една информација која што Гаши ја спомена на брифингот со новинарите е тоа дека на 29 месецов треба да се случи нова собраниска седница. Не е исклучена можноста на оваа седница да се расправа и за интерпелацијата за министерот Тошковски, но вели дека се уште се чека одговор од него, доколку до 29 не стигне одговор од министерот по обвинувањата од пратениците на Левица. Тоа ќе се случи или интерпелацијата ќе се најде на седница пред пратениците на следната седница во парламентот. Деспено остануваме овде во законодавниот дом, како што споменав и на самиот почеток, во текст се пратеничките прашања, владиниот кабинет одговара на прашањата и од власта и од опозицијата. Иван, јас ти благодарам за сите овие информации во вестите, секако многу повеќе од тебе очекуваме и во следното информативно издание. Министерот Таравари останува на ставот дека премиерот Мицкоски ќе го има последниот збор дали Алијанса за албанците ќе остане во владата. Лично смета дека партијата му е потребна на владеачкото мнозинство, но се ќе биде појасно по средбата Мицкоски-Таравари на почетокот на мај. Видете, не мора да значи владата го прави премиерот. Доколку премиерот, јас сум разговарал со премиерот, повторно те разговараме, доколку тој смета дека Алијанса за албанците не треба, ние немаме никаков проблем. Меѓутоа, мислам дека Алијанса за албанците во моментот треба, меѓутоа, доколку донесат таква одлука, немаме никаков проблем. Не може никој друг да каже, освен тој што формира влада. Ако со него ќе се видиме, се слушаме, сме во комуникација, така да ќе видиме следните денови. Затоа ви велам,
Ни треба да бидеме што порационални овој период, да не брзаме, да не издржаме. Експериментите со албанците што порано доаѓаа од надвор денеска се спроведуваат од внатре, реагираат од дуи по последните превирања во коалицијата вреди. Представниците на коалицијата Влен, кои со само 9 пратеници, тврдат дека ги представуваат над 29% од албанците во институциите. На ТВ интервјуа продолжуваат да го релативизираат нивното минато политичко действување, нарекувајќи го експеримент што не успеал. Но проблемот не е неуспешниот политички експеримент. Проблемот е што пристапот на експериментирање со албанците продолжува со реални и опасни последици. Овој експеримент ќе пропадне како што пропаднале сите претходни, но овој пат ќе пропадне заедно со вас, стои во реакцијата ова утро испратена од ДУИ. Додека државата тоне, партиите од владата се караат како да ги распределат ресорите и тендерите, реагираат ова утро и од опозицијската СДСМ. Владата на ДПМН, Знам и Влен се најлошата и најнефункционалната влада која што сме ја имале. Додека целиот систем буквално се распаѓа, тие ја трујат јавноста со внатре коалициски расправи. Наместо да сработат нешто од програмата, медиумите се полни со нивните партиски несогласувања. Очигледно е дека покрај тоа што се неспособни да ја водат државата, не се способни ниту да се договорат во владата како да си ги поделат тендерите, па затоа и се расправаат. Луѓето гледаат како власта се расправа сама со себе, додека државата тоне. Нема институција што функционира. Во здравството – хаос. Економијата тоне. Реализација на проекти – нула. Платите стагнираат, а постоечките не се исплаќаат. Во ваков целосен хаос државата никогаш не била. Немаме ниту една мерка за помош, ниту проекти насочени кон граѓаните. На 450 апликации од 63 општини досега се доставени до ресорното министерство на вториот јавен повик за поддршка на инфраструктурни општински проекти. Како што кажа министерот Перински, 36 општини аплицирале со проекти во вредност од максимум финансиски средства. 27 имаат можност да аплицираат со уште проекти до максимум предвидената сума, а 17 општини воопшто немаат поднесена апликација. Во вториот јавен повик беа предвидени и ставени на располагање до 15 милиарди денари за капитални и инфраструктурни проекти кои што се однесуваат на локалните самоуправи, како што веќе неколку пати споменувавме во јавност, ќе се спроведуваат и реализираат преку 6 ресори и ќе се однесуваат на капитална инфраструктура. Поучени од првиот јавен повик, веќе декларативно се покажа на терен дека најголемиот интерес од страна на локалните самоуправи се однесува кон подобрување на патната инфраструктура. Од првиот јавен повик, од 288 проекти, 225 се однесуваат на подобрување на патната инфраструктура и се реализираат преку Министерството за транспорт, а согласно информациите кои што ги добиваме од вториот јавен повик, исто така и во вториот јавен повик фокусот на локалните самоуправи во најголем дел се однесува на подобрување на патната инфраструктура. Од досегашните 450 апликативни формулари кои што се пристигнати заклучно со вчерашниот ден, повеќе од 330 проекти се однесуваат на подобрување на патна инфраструктура. Македонски иселеник во Швајцарија иницира соработка помеѓу Прилепската општа болница и Универзитетскиот клинички центар во Лозана. На повидок во споставување на голема соработка помеѓу Прилепската општа болница и Универзитетскиот клинички центар во Лозана, Швајцарија, која што е втора болница по големина во оваа земја. Целата идеја и иницијатива е на нашиот иселеник и сограѓанин Дејан Аџиоски, кој што со донации од Швајцарија за Македонија беше активен и за време на короната, кога во Македонија беа испратени 70 неинвазивни респиратори. Планираме да поставиме долгорочна и континуирана медицинска соработка со овој реномиран клинички центар. Соработката ќе биде преку професионална размена, значи трансферзна знаења, техничка поддршка, донација на медицинска опрема, специализирани инструменти и друг потрошен материјал. Моментално правиме со директорот на болницата правиме анализа на потреби. Потоа таа анализа на потреби ќе ја поднесеме во швајцарските болници, поточно во Шу во Швајцарија, близу до Лозана,
и да направиме првен еден добар контакт со нив, една размена на кој што рековме на барањата. Поточно потоа можеме да направиме еден контакт со институциите тука, со општина Прилеп, Прилепската болница, Министерството за здравство, за да можеме да направиме една континуирана соработка во повеќе години. Ваква соработка со швајцарски клинички центри во иднина, а Джиоски најавува и со други болници од Македонија. За Сител, Дарко Штарговски.